Според момците од Адреналин Бенд, добро е да се препејуваат старите македонски песни. Од другите бендови на сцената се разликуваат по тоа што имаат широк репертоар на музика со различен стил на песни. Целиот живот му помина по тие пусти мејани. Шалки му беа другари, песни му пеа до зори. Целиот живот. Адреналин Бенд деновиве го промовираа нивниот нов проект кој содржи сплетови од познати македонски народни песни и најбарани српски хитови. Тие при неодамнешното гостување во емисијата Промо истакнаа дека според нив е добро да се препејуваат и негуваат старите македонски песни, а со самото тоа бендовите ги зачувуваат и оживуваат истите. Ако ние не ги негуваме и не ги преработуваме тие наши песни, стари македонски, кој? Значи, мислам дека тоа е според мене океј и треба така да, не само ние, и сите колеги и групи и бендови да преработуваат, да ги негуваат нашите стари песни македонски. Тие велат дека на македонската естрада има доста квалитет и голема конкуренција, па поради тоа се трудат што повеќе да работат, а имаат и широк репертоар на музика. Многу е тешко во денешно време, при толкава конкуренција, значи да бендот едноставно котира на една позиција и да оди во нагорна линија. Стилски, бидејќи многу е познато, ние сме тука балкански менталитет и кај нас веќе добро знаат сите дека на било која прослава не поминува само македонската песна. Имаме тука песни, репертоар кои се од нашите соседи. Така. Така да, тоа е еден дел од тој репертоар кој не можете едноставно да го одвоите. Покрај новиот проект, Адреналин Бенд зад себе ги имаат и нивните хитови „После тебе“ и „Летна шема“, а за следниот период најавуваат нови песни, како и прв авторски албум. Не ми било змија, мила мамо, не ми било змија. Ај, не ми било змија, мила мамо, туке кара севда. Ај, не ми било змија, мила мамо, туке кара севда.